Денеска ја бележиме 62-та промоција на насловиот проектот превод на стручни и научни книги и учебници од кои се учи на врвните, најдобрите и најреномирани универзитети од САД и Англија, а од областта на правото во Франција и Германија. Од сега 13 нови светски наслови од природно-математичката област, економијата, маркетингот, машинството, електротехниката, биотехнологијата, земјоделството, ветерината, правото и филозофијата, филологијата, медицината, стоматологијата и фармацијата ќе бидат додадени кон фондот на книги достапен во рамки на овој простор преку овој капитален проект.